Добре дојдовте во ова петочно издание на 24 анализа. Јас сум Менчата на својата очи. Министерот за здравство ги повика граѓанските организации да ги мониторираат јавните набавки и да вршат анализа на ризиците од можна корупција. Колку може да биде пресудно нивното влијание во донесувањето на одлуките? Дали организациите се спремни на ваков чекор? Ке побараат ли од министерот конечно да има лекови за сите? Во студиото гости се Весна Алексовска од Сдруженијето за ретки болести «Живот со предизвици», Наташа Деспотовска-Димитриевска, Сдруженије за детски диабетес «Баланс МК», Александар Петров, Сдруженије на граѓани «Раст», Петровски, се извинувам, и Пепо Леви, многу познат од барањата за лекови и притисокот, нели? За да се дојде до лек, Сдруженије на пациенти со хронична миелоична леукемија. Добре дојдовте на сите. Благодарам. Актуелниот министер за здравство, Венко Филипче, ги повика граѓанските организации да имаат увид во тендерските постапки и да ги мониторираат јавните набавки во Министерството за здравство, бидејќи од сега натаму ќе бидат централизирани. Колку вие како Сдруженија на пациенти сте подготвени да одлучувате во вакво нешто? Така, значи, уште кога го слушнав муабетот на телевизија, за тоа што не знаевме дека такво нешто се спрема воопшто, дека пациентите ќе бидат вклучувани во тендери, нели прво ја добивме она најава дека Биба Тодева од Сдруженијето Борка е вклучена во хематологија во тендерската поставка. Значи, ние веднаш како пациентски сдруженија некако се збунивме на некој начин пред се, затоа што сватифме дека тоа... Зошто се збунивме? Затоа што не е некој чекор во кој туку така се влегува. Значи, нито една организација пациентска не е обучена како прво да наблюдува и следи тендерска постапка. Значи, ние сите си имаме некоја своја професија. Еве, јас сум магистер на културни студии и завршив дипломира финансиски менеджмент, но тоа не ме прави кадар на да следам тендерска постапка. Она што го знам за тендерите е она што морав да го научам за тендерите, затоа што тендерите нонстоп доцнеа, лековите нонстоп фалеа. Па се појави паралелниот увоз и сето тоа ние моравме да го научиме како тече некоја тендерска постапка. Но реално, како организации, дефинитивно не можеме туку така да влеземе и кој било пациент да оди и да ја наблюдува тендерската постапка и да каже да, во ред е тендерската постапка. Затоа сметам дека како прво и прво ова треба да биде законско решение, каде што Министерство за здравство ќе си донесе закон со кој организациите ќе имаат право, соодветно за кој лек се набавува, соодветно за таа болест да се најде пациент или представник на пациенти кои ќе присуствува на тендерската постапка. Да одлучуваат во делот на набавката, не, да бидат или во наблюдувач. Делот... Да бидат наблюдувачи, затоа што не можат да учествуваат. Сметам дека тоа не би било во ред да учествуваат, затоа што и самите пациенти имаат конфликти на интереси. Значи, тие се луѓето што треба да примат некој лек, така, и тука веќе конфликт на интереси имаат. И не би било лошо да имаат право, освен што ќе одат тие или некој нивни представник, или пациент или представник на пациенти, со нив да донесат и соодветно лице кое се разбира во тендерска постапка, за да може да им помогне во цела таа процедура, што да следат, што е во ред, што не е во ред и на што да се задржат. Затоа што ние како коментари не можеме да дадеме нели од правна точка, освен некој од нас што се правници. Мислам, има и пациенти правници, што е најнормално. Специфична проблематика е ова, без разлика дали сте правник или не. Специфично е уште повеќе затоа што се работи за лекови. Значи, не се работи за пенкала и тоалетна хартија. Се работи за лекови. Лекови за кои долго време, до ден денес се бараше најниска цена, а не се бараше квалитет. Па еве сега со новиот закон... Уште се бара најниска цена. За жал, да. И за многу други процедури се бара најниска цена. Што значи, прво ни треба законски ова да се направи, затоа што не сакаме овој министер да не прими секаде, а после другиот да не избрка од секаде. Па, делумно се сложувам со Весна, затоа што навистина не секој може да биде специализиран и стручен во делот на одлучување на тендерските постапки, но она што можам да кажам, нашето сдружение во континуитет ги следи активностите на набавките на детската клиника пред се до сега, впрочем, доста години токму. Така да поясниме, хормонската терапија за раст ја распишуваше детската клиника и се уште распишува, но во изминатиот период, како што знаете, со централизираните постапки, имаше и напори, односно, веќе имаше еден дел набавен и Министерство за здравство преку тие големи тендерски постапки нивни. Она што од искуство можам да кажаме и ние, впрочем, нашето сдружение веќе многу
поодамна низ годините побара на детската клиника да бидеме инволвирани токму во на еден ваков начин, односно да бидеме мониторинг на набавките, на јавните набавки на хормонската терапија за раст, кое до ден денес, да кажам, беше негирано и бевме одбивани. Значи, ние не бараме да одлучуваме што тоа ќе се набави, дали е тоа квалитетно и така натака, но процесот на кој што се спроведува, сметам дека можам да кажам и ни дозволува да кажеме дека еден куп неправилности. На крајот на денот, еве, само ќе компарирам дека една тендерска постапка може да се влече со месеци, да се доцни, а доколку ние би биле, како што и се влече, доколку би биле ние инволвирани во таквите постапки, навистина сметам дека тоа нема да им го дозволиме на директорите, на одлучувачите за тендерските постапки, и благовремено би реагирале, и сметам дека е донекад и оправдани, и за мене е во ред таа постапка да би биле инволвирани во одлучување. Можете ли да одлучувате во донесувањето на ваквите одлуки, затоа што се сепак тие тендерски постапки навистина сериозни процедури и комплицирани на крајот на крештата? Овдека ние знам со сигурност дека сите можеме да дискутираме само како лаици за јавни набавки, затоа што знам дека директно и не сме биле никој од нас инволвирани во тие процеси. Меѓутоа, тоа не значи дека во иднина нема да консултираме и правни лица кои што ќе ни помогнат во овој дел, кои што веќе учествувале во овие процеси. На крајот на криштата постојат и граѓански организации, невладини, кои што работат на овие процеси, кои што мониторираат јавни набавки. Мислам дека можеме заеднички да ги консултираме и да видиме на кој начин можеме да се уклучиме во овој мониторинг. Инаку секако е за поздрав, значи повикот на граѓанските организации да се вклучат во јавните набавки на лекови од страна на Министерството за здравство. Нашето здружение, на пример, веќе консултираше некои правници во однос на новој процес, да ни помогнат и да ни укажат во кој дел можеме да се уклучиме во тој мониторинг. Значи, ни објаснеа точно процесот по кој што се одвива таа постапка. Значи, јас би почнала некаде од почетокот, односно делот каде што мислам дека на вистина треба да се вклучиме во овие постапки, а тоа е спремањето на она почетна тендерска спецификација, односно кои лекови ќе бидат вклучени нели за соодветни пациенти која терапија, затоа што ние како крајни корисници, а заедно нели со докторите, си ги знаеме нашите потреби. Значи, меѓутоа, како активни учесници во овие постапки, навистина не се чувствувам спремна дека сум спремна да влезам и да ги мониторирам. Меѓутоа ќе се обидеме. Не го одбивате министерот. Не, исклучено. Јас ќе се обидам да бидам доста конкретен во смисол дека навистина тој гест на здравствените авторитети го сметам како добронамерен гест. Меѓутоа, јас тоа го замислов малце поинаку. Односно, секој од нас води одредено здружение со одредена болест и тука имаме доста големи познавања, бидејќи сме долго години пациенти, бидејќи сме вклучени во се она што се случува во Македонија, во Европа, па и во светот. Ги пратиме тие иновативни лекови од доменот на нашата болест и така натака. Значи, јас тоа мислам дека требаше можда или треба се направи малце на поинак начин представник на пациентските организации да ротира во смисол кога што се набавува, кои лекови се актуелни како такви. Тоа е доста тешко да се све и синхронизира, затоа што една клиника... Ке дојдеме до доменот на лековите, но дали вие се чувствувате спремни и дали можете да уочите корупција, непотизам, пријателски врски? Јас да. Види, менче, тоа се гледа од авион. Тоа не треба да видиш нешто посебно спремен да се види сето тоа. Меѓутоа, тука има други проблеми. Јас многу се слагам со Наташа дека ние сме многу позаинтересирани во одлучувањето кои лекови да се набават, него да изиграваме некои полицајци кои ќе откриват. Затоа, мислам, има луѓе кои се бават професионално со тоа. Ние можда треба да размислиме, и здравствените авторитети треба да размислат малце, што значи јавна набавка во смисол. Добро, сега се тргнаа, ми се чини, и тие комисии кои беа едно големо бреме, да една набавка
примера ради, донесена одлука за набавка на Тасигна беше донесена у месецот јуни 2017, се реализира негде 11 април, 12 април наредната година. Тоа е катастрофално, поготово за лекови кои ги нема, кои се за животно загрозувачки пациенти. Значи тоа е катастрофа. Тоа е катастрофа. Значи тоа е една работа. Втора работа на која треба се размисли кај набавка на лекови, тоа е таа негативна аукција. Колку е корисна таа негативна аукција? Ја имам впечаток дека преку таа негативна аукција ние плакаме многу повеќе пари за одредени лекови него што треба. Ке се договора двајца понудувачи, едниот ке застане. Ние сме имале случаеви да лек кој коштал 200 евра, 300 евра, од страна на клиниката е плакан по 1900, по 1800 евра. Зборам за месечна терапија по човек. Тоа е катастрофа. Дека чуваат цената на тендерите, се договараат меѓу себе. Абсолютно. И какво влијание тука би можеле вие да имате како сдружение, ако однапред две веледрогерии се договорат за цена? Ама јас ке кажам дека тоа е некоректна цена и да се поништи тој тендер. Тоа можам да го кажам со пуно право. Ако знам дека у Србија тој лек кошта 200 евра или 300 евра, зошто ние да плакам 1500 ради таа негативна аукција? Тука сметате ли дека тука ќе го земат во обзир вашето влијание и дека вие можете да бидете транспарентни и да го изнесете тоа во јавност? Мислам дека е многу ризично за секој еден што учествува. За да не можеме да извадиме реални писмени докази каде што може што е тоа да можам ќе донесам потврда од апотека што сум го купил во Србија лекот, како не можеме да донесеме. Ама тој али добро, тоа е обично кај иновативните лекови. Цената во регистарот во Македонија. Иновативните се всушност и за потешките болести, нали? Апсолутно. Ама токму заради тоа треба да се примени кон друг начин на набавка, тоа што почна да го зборува министерот во последно време дека ќе се прават заедно со директорот на фондот, разговара за менеджерски договори и за други начини на правење на договори за да се набавуваат лековите. Значи, оди директно кај производителот, но преговара со производителот, значи, за која цена би било тоа, го прават и во другите европски земји, например. Мислиш на комерцијални договори? Абсолютно. Комерцијални се договори кои беа забранети кај нас заради висок степен на корупција. Но во тој случај тука би било добро да бидат пациентските организации за да го следат тоа преговарање и договарање, па и самите да преговараат, затоа што ние станавме многу добри преговарачи, молејќи ги компаниите да симнат цена, молејќи ги да дадат донација, да помогнат во дијагноза, да помогнат во следење на болеста, да донираат најразлични апарати и опрема. Значи, ние тоа сме го преговарале со години наназад. Цело време го преговараме тоа. Значи, веќе сме уходени во тоа и знаеме како работи системот. И ако некогаш многу полесно се договараме со некој надвор од Македонија која води производството на компанијата, отколку со институциите кај нас. Значи, тука кај нас, која се регистрира лекот, имате во Агенција за јавни лекови регистрација на лековите, и тука веќе се договара некоја цена на лекот која стои. И ако 100.500 евра, тендерот почнува одма од 1500 евра. Ама ако директно преговараш и ако таа цена не е јавна, за да стане референтна во другите земји околу нас, тогаш можеш да ја симнеш таа цена и до половината. Затоа што и некаде се менјаваат цените, па се менуваат цените, зависи од тоа колку пациенти има. Весна, за мене е многу побитно да ти не треба да го скусуваш маневарскиот простор за набавка на лекови преку регулативата. Не, дај ширина, дај слобода, али нека има санкции за тие што не се во склад со обштествените норми и во склад, иако има некоја мито, корупција, треба да се соодветно санкционира, а не да се прогледува низ прсти. Онда ти се џабе целата, само себе си правиш контра услуга со тоа што си ги врзал рацете на некој способен менаџер да купи лекови по поевтина цена. Ти со прописите му ги врзуваш рацете. Не, санкциите треба да бидат поштри, директни и да се обелоденат сите тие случаи каде што има мито и корупција. Но доколку се открие мито и корупција, непотизам, подготвени ли сте да понесете и вие одговорност ако се открие дека во тој тендер има нерегуларности? Ако сме биле вклучени, апсолутно. Ако сме транспарентни, апсолутно. Значи, се во интерес на нашите деца.
тука нема да дискутираме. Постои мониторирање на, на овие јавни набавки на пасивен и на активен начин. Значи, доколку се случи во некоја од овие јавни набавки, ние да се изјасниме после неизе дека набавката поминала трансферентно, дека се е во ред со неизе, а зад неја се крие некој криминал. Што потоа? Значи, затоа очигледно се оградувате, сакате да бидете само надзорно тело, но и да немате одлучувачко влијание. Особено што нели истакнав, ние никогаш не сме биле активно вклучени во вакви процеси. Токму за тоа јас инсистирам, значи лица, стручни лица, значи да има субспециалисти по оваа тема да влезат заедно со нас, да ни помогнат да ги мониторираме овие јавни набавки на лекови. Но без исклучок на нас. Без исклучок на нас секако. Значи, повторно се враќаме на она дека го прифаќаме предизвикот. Тоа е европското мото. Ништо за нас, без нас. Така е. А дали може би овој повик е и дел од некој политички маркетинг на Министерството за здравство? Дали верувате дека ова ќе успее на наше тло? Сите имате искуство надвор, ќе ми го раскажете малку подоцна. Дали ова би успеало кај нас? Ние треба да имаме позитивен приод во секој случај. Али не смееме да дозволиме формата да ја надвладее суштината, во секој случај. Ние не сме формалисти, нас формата многу малце ни значи, нас ни значи суштината. Добро е што нешто почна и нека иде така. Значи, ја навистина можам да кажам дека со голема радост гледам на можност да здравствените ауторитети, Министерство за надворешни работи, Фондот за здравство, они се расположени за дискусија, за разговор. Значи, и тоа е веќе нешто. Тоа е голем напредок у однос на она што беше до сега. Јел, што е здравство? Здравство се лекари, пациенти и здравствените власти. Ако здравствените власти се спремни да влезат во диалог со пациентските организации, па ние 99% проблемите ќе ги решиме. Нас не ни треба некоја, што ја знам, баснословна скупо. Ние имаме фантастично добри лекари. Ние имаме добра и опрема на одреден начин. Ние немаме лекови. Джабе ти успоставиш дијагноза на еден пациент ако не можеш лек да му дадеш да го излечиш, особено кај смртоносните болести, кај разни типови на канцер, кај редките болести, кај леукемии. Им се врзани рацете, ниту можат протоколите. Меѓутоа, лекарите како професионалци кои примаат плата, некогаш се спремни и да пречутат одредени проблеми кои ги имаат. Еве, јас се сеќавам, значи ова медицина базирана за лекови, точно е пропишано ако дека лекарот ќе биде повикан на одговорност, ако не одговара прволиниска терапија, а он не препише второлиниска терапија. Како ќе ја препише кога тој лего нема? А му пишува дека ќе биде повикан на одговорност. Токму затоа јас на пример мислам дека и од страна на или на лекарите треба малку да постои поголема иницијатива во решавање на овие проблеми. Мислам дека е крајно време да се стави точка на оној мол кој што владееше долги години наназад. Тебе конкретно за дијабетесот ќе зборам. Значи, ние веќе 4 години, 5 години, 4-5 години наназад, значи имаме огромни проблеми со кои што живееме, се соочуваме, секојдневно се бориме од страна на ендокринолозите, без разлика дали од клиниката адултни или детска клиника, не слуштавме, значи, во јавноста ниту еднаш збор, значи, за да не излезат во пресред и за подршка. Мислам дека е крајно време дека на крајот на криштата ние имаме комисија, национална комисија за диабетес, со која што мислам дека треба да активно да соработуваме како пациенти и да се вклучат во борбата која што ја водиме, значи, за едноставно за подобра терапија, за иновативни терапии. Спомнавте пред малку и конфликт на интереси кај пациентите, значи малку и обратно. Дали компаниите сега можат да извршат притисоци преку здруженијата на пациенти, па тука да дојде до конфликт на интереси, да се протежираат одредени компании? Тоа е најнормално на свет да се случи и тоа. Ние како здруженија веќе имаме превземено мерки против тоа, значи имаме етички кодекс, каде што според тој етички кодекс ние никогаш не финансираме одреден проект само од една
компанија фармацевска, значи тој мора да биде поддржан од најмалку 3 фармацевски компании и дополнително да биде поддржан и од волонтери, нели, и од други донации, за да не биде дека една фармацевска компанија го контролира проектот и програмата на здружението. Значи тоа ќе биде многу погрешно. И многу погрешно ќе биде сватено и во јавноста. Затоа што ако тебе те финансира една компанија, значи дека ти си лицето на таа компанија во тој случај. И тука веќе имаш голем проблем. И веќе сте обележан. И веќе си обележан. Значи тоа се случуваше и во поранешни времења кога пациентските организации ни беа обележани и докторите беа обележани и дека се платеници на фармацијата. Ни требаше многу долг период за тоа да го на некој начин да го тргнеме, да ја тргнеме таа завеса и да покажаме дека сме независни, дека сме независни и од политички партии, и од фармацевски компании, и од доктори. Ние сме зависни само од пациентите. Кога пациентите кажуваат нешто, ние како представници на пациентите мора да го кажеме тоа. Не смееме да молчиме пред ништо. Добро. Е, види, тоа е многу деликатно прашање, јел. Тоа е врло специфично од асоциација до асоциација. Апсолутно. Ако ти имаш широк дијапазон на лекови, ако имаш разни програми каде што можеш да вклучиш повеќе фармацевски куки, ке ги вклучиш. Ако не, мене во минатото многу често ме обвинуваа дека го протежирам ново Артис. Ја викам, да, точно е дека го протежирам. Па никој друг у светот не го произведува тој лек освен ново Артис. И како да не го протежирам јас тој лек? Значи, ние не треба да се плашиме дека нас некој ќе ни залепи лекот, така е, дека нас ќе ни залепи некој етикета. Значи, чим збориш нешто што не одговара на некој авторитет, значи или си партиски обоен или протежираш одредена фармацевска куќа. Не треба се плашиме ние од тоа. Ние или па сакаме да навлеземе во политиките во здравството. Баш ние гајле на за политиките од здравство. Ние од мака влеговме и организиравме, нека биде све уреду, па нашите организации неколку нека бидат мртви. Сте правеле, да. Колку притисоци да. Заедно со нашите луѓе. Апсолутно. Апсолутно. Така да тоа. Но има здруженија кои што се раскарани меѓу себе, здруженија од една бранша, еве јас ќе ги спомнам, хемофилија, имаат 3 здруженија, па не се сакаат, па не знам какви интереси што, така да прашањето е мислам сепак на место. Апсолутно. Затоа сега правиме напори да се здружиме. Еве започнавме со Биба од Борка, со Милан од Хепар, со Виолита од Живот на искрајната, со Пеперутка, еве се приклучија и Пепо, и Бојан од Диабетес, значи ќе се приклучат повеќе организации, значи моментално имаме околу 15 организации собрани, ќе се собереме и 30. Сакаме да застанеме заедно за барања кои на сите нас не значат. Значи нема да бидат индивидуални барања, мене ме боли, тебе те боли, ќе бидат генерални барања што би сакале да се подобри во нашето здравство, во нашиот здравствен систем. Дали било тоа Министерство за здравство или Фондот за здравствено осигурување или можеби Министерство за труд и социјала, сите тие треба да се соработуваат меѓу себе, па дури и со Министерство за финансии и Министерство за образование, за овие проблеми да се решат долгорочно. Затоа што ние долго време наназад од министрите за здравство и од директорите и на клиниките и на фондот гледаме како се прават краткорочни решенија кои на краток рок носат поени. Но не гледаме некои долгорочни решенија кои сега може би нема да се многу популарни или ќе биде тешко да се остварат, но за 3-4-5 години ќе видиме напредок. И време е, мислам, дека за такви решенија, за системски решенија, каде што пациентот нема да има проблем, да ја добие диагнозата, да добие информација за истата диагноза, да може да го види протоколот според кој ќе се следи тој, нели, како пациент, да види кои лекови ќе ги прима и тие лекови да ги има, да се достапни во клиниката. За паралелниот увоз веќе расчистивме, се надевам, ја дека, се нема, надевам. Дека нема да има проблеми. Тендерот за ретки болести се уште не е завршен, на него се пријавија 50% да ги носат паралелен увоз, така да чекам да заврши и да видам дали приказната со паралелен заврши или не. Отворен е, уште не е затворен. Јануари почна, јуни го отворија и еве сега чекаме да се почне и аукцијата и да заврши приказната, па да видиме, нели, дали ќе има паралелен или ќе нема паралелен. А од друга страна, тука е и другиот проблем, каде што еве ќе дадам еден пример, лекот за фамилијална амилоидна полиневропатија. Значи, зборуваме веќе година и пол колку е итен, затоа што ако пациентите не го примат во една фаза од болеста, после е касно и джабе, нема да можат да го примат лекот. Значи, веќе сме стигнати до момент каде што еден пациент веќе нема да може да го прима тој лек. Што значи тоа? Толку. Тоа значи проблем. Тоа значи дека ќе има палиативна нега до крајот на животот кој нема да трае многу долго.
Затоа што лекот се чекал премногу долго да се набави. Значи кога зборуваме дека е итно, ми се чини дека не слушаат доволно. Дури докторите зборуваат дека е. Така е. Така е. Јел ова што зборува Весна многу е битно да ние како пациентски организации за поедини работи имаме заеднички настап. Без разлика дали сме членки на алијансата или не сме. Еве сега правиме еден покушај и тоа е еден обид и тоа е стварно за поздравување. Јел ние до сега што сме правеле? Ние сме гаселе пожари. Да. Ние сме иделе ад хок од време на време, луѓе умираат, дајте лек да набавиме. Сега е многу подобра ситуација, барем на хематологија, зборам од аспект на хронична миелоична леукемија, тука, сега со набавка на овата сигната, значи со нилотинибот, ние веќе имаме еден диапазон на лекови на овој или на оној начин, со донации, со ова, со она, каде што сакаме сега малце посистематски да ги решаваме натрупаните проблеми, а има многу натрупани проблеми, и ние заеднички во координација со Весна, Биба, Александар, Наташа, спремаме сега еден допис до Министерство и каде што ќе ги набележиме проблемите и да им го испратиме да бидат спремни за еден диалог, за еден разговор, не мора да биде многу широк, јер малтене не мучат истите проблеми, да. Скоро сите так. Пациентски организации. Тоа е... Ние ги набројавме тоа седно 10-15 точки, али не да остане само на разговор и на бара. Ние у 90% случаеви кога идеме кај министерот или кај некој здравствен авторитет, ние нудиме и решење. Ние нудиме решење. Ние сме свесни дека ние не сме, не знам колку богата земја, дека имаме пари колку сакаме, дека може сите лекови да се купат и апарати. Ние сме многу, ние сме дел на ова стопанство, ние ги знаеме финансиските прилики, ние знаеме све што се случува во државата. Добро, кога ја спомнавте на Сдруженијето Борка, на клиниката за хематологија, пред да започне ова, пред овој повик на Министерството, почне една пракса на клиниката за хематологија, значи Борка мониторира јавни набавки. Дали вие како пациенти почувствувавте некаква промена во однос на транспарентност во набавките? Морам да бидам искрен, не, а не знам ни она колку учествува во работата на таа комисија. Јас пак ќе кажам, тоа е окей, меѓутоа многу посуштествено е она Наташа што го кажа пред малце. Избор на лекови, асортиман, достапност на лекови. За мене, дали они го платиле лекот, тоа треба да водат тие што ја чуваат касата, а не ние да водиме сметка дали они го платили 1200 евра или 1000 евра лекот. За мене е побитно лекот да го има и да има асортиман на лекови. И а пошто има толку напластени проблеми менше, на пример, не можеш ти, еве, ќе кажам еден од проблемите што нас не боли. Сега добивме та сигната, сега се враќаме на иматинибот, на прволинијската терапија. Не може да биде клучна само цената за набавка на еден лек. Не можеш ти на еден лекот на, не можеш на ти да купуваш лек у Македонија да бидеш прва земја у свет што користи некој лек. После, значи, поминувањето на патентот, ти си го примал тој лек, као што беше случај со нас Гливекот, некој го примал 7-8 години, му поминал патентот и сега се купува некој си има Акрибин кој никој у свет не го пробал, сега он се продава у Македонија по некоја друга цена и сите пациенти мора тоа да го примат. Мора да постои тука начин како да се овозможат повеќе лекови, ако треба некои пациенти и некои лекови со доплата. Значи, постојат, тоа се лекови изузетно јаки. Тука имаш едно море сајд ефекти. Имаш ти едно море сајд ефекти. Па ти сега ќе умреш од болка и у кичма затоа што не смееш да го престанеш лекот, затоа што ќе умреш од леукемија ако не го пиеш лекот. Да. Ние имаме сега, ти знаеш, случајот со нашиот пациент што го интервюираше прошлиот пут. Така, почина. На жалост, мораше да прима лекови кои се изузетно... тие се на црна листа као такви, као изузетно опасни, меѓутоа немаше избор. Сега има иновативен лек и се отвара научна студија. Македонија има и други пациенти кои го примаат тој лек.
како донација, али ние ќе се трудиме и се трудиме да ги уклучиме во научната студија. Леве, веќе две година дена се тој лек почнува да се тестира на луѓе, а ние имаме многу поверење во тие кучи кои ги извадија сите тие смарт иновативни лекови, благодарение на кои ние сега сме. Значи, ние знаеме и говориме за еден пациент кој што сега скоро почина, на кој што нема одговараше лекот, така кој знае колку има, всушност. Македонија нема многу, има уште еден пациент. Македонија е мала земја. Говориме за различни лекови, не говориме. Да. Сите вие комуницирате со, помалку или повеќе, со организации во странство, или сте вклучени, самите учествувате, еве, Весна е во Управен одбор на Европска организација за гошета, да, како асоциација, вие сте исто така вклучени. Какви се искуствата од граѓанските организации таму? Каква мок има таму? И дали знаат што се случува тука во Македонија? Дали им реферирате? Таму како стоиме со лекови? Изузетно се мочни, имаат диалог со министер, со лекарите. Таму се работи на подигнување на, додека ние се боревме за живот, кај нас беше survival, се боревме за лекови, они се бореа за подигнувањето на свеста кај пациентите. Тоа беше за мене демагогија, да ви кажам искрено во почеток. Сега ја подигање на свеста, да работам на подигање кај свеста кај заболените од леукемија, а 50% ги гледаш оваа година, другата година пола од нив нема и тако дале, нема лек, тоа беше смртоносна болест која коси. И да, беше различно работат, различно европските организации, сите различно работат, и во Европската гостија алијанса во еден дел од својата работа има и хуманитарна програма која ја води заедно со фармацевските компании, значи буквално со голем број на дискусии, разговори и преговори беше донесена одлука уште пред, па не знам, многу години, значи ја бев еден од тие пациенти на донација, значи доаѓаат барања до самата Европска гостија алијанса, најчесто тие барања за ликови доаѓаат од Македонија, Србија, Албанија, Косово, Индија, Пакистан, Африка, значи тука се барањата. И наеднаш Србија превзема пациенти, Албанија почнува да превзема пациенти, Македонија ги превзеде пациентите, и тоа веќе е убаво да се гледа, дека државата почнува да се грижи за пациентите, но самата европска организација, значи, испраќаше доктори кај нас, испраќаше луѓе кај нас да зборуваат колку е важно пациентите, не само со гошет, туку општо со ретките болести, дека им е потребна терапија, затоа што се ова хронични болести. Ова се болести кои носат последици кои не можеш да ги вратиш ако не ги лечиш. Зошто децата да бидат со ментални и физички последици ако можат да бидат живи и здрави, ако можат да имаат нормален живот, да имаат семејство, да имаат работа и никој да не знае дека се болни. Мислам, навистина е многу важно да се оди од тоа рана диагноза, рана терапија и да се следи нормално болеста. Уште понатамошно таму сега се работи повеќе на клинички студии и на вклучување на пациентите во развој и истражување на лекови. Наши пациенти во клинички студии. Апсолутно, да. Сега имаме барање до ново Артис, имаме се барање до ново Артис, едниот наш пациент да биде вклучен во клиничката студија на ново Артис за лек кој уште не е пуштен во употреба. Исто така да. Беше случај, односно веќе два или три пациенти чинам пред неколку години беа ставени на една таква програма на компанијата Нова Нордиск за долгоделувачки хормон за раст. Значи, да не се боцка, апсолутно, да не се боцка секоја вечер. И они взимаат добрска да го снабдеват, па што тој лек како се покаже како добар, како што бевме ние. Тоа е многу добро, да. Значи, исто имам еден пациент од Гоше што е на орална терапија, кој почна со клиничка студија и до ден денес се уште прима од Дензем Санофи, моја испраќа таа орална терапија. Си ја зема обврската? Си ја зема обврската. Дури и да се набави орална терапија во Македонија за други пациенти, тие ќе продолжат да го донираат овој пациент. Се со цел нели да се намали цената, да може и други пациенти да примаат таа терапија, затоа што друго е да се боцкаш, друго е да има шапчиња. Значи, секогаш има многу различни компании, многу различни лекови истражуваат. И тоа е можно за нашите пациенти. Само што нашите пациенти не може толку така да се втурнат во тоа. Значи, за жал, најчесто идат преку Бугарија, преку Италија, преку друга земја. Би било убаво да се види дека и во Македонија може. Ја ли ги поврзувате докторите,
како? Мора докторите. Ние зборуваме со докторите или докторите сами откриваат. Значи зависи од доктор до доктор и од пациент до пациент. Кај нас не е така. Кај нас на пример ја директно овај и онда ги замолувам докторите да се уклучат, да даат свое мислење и така дали. Само што мора секогаш доктор да доктор секогаш мора да стои зад целата таа инициатива. Не сме самиот пациент или самата организација да преговара со фармацевска компанија за развој на лекови, односно за вклучување на пациент во клиничка студија, мора доктор да застане тука. Но, тоа се многу малку пациенти. Ако се сеќаваш, Менче, ние бевме сите во клиничката студија на Ново Артиска и Гливекот. И нашето основно мото во ставањето на Гливекот на позитивна листа е зошто пола пациенти имаат право да живеат, пола пациенти немаат право да живеат. Каков притисок беше тоа со Гливекот и тоа го добивте 10 години од кога беше, ми се чини во свет. 2011 година беше ставена позитивна листа. Значи тоа некам да го заборавиме и да го рипнеме. Нема, позитивна листа е позитивна листа е посебна приказна за која сакам да сакам да поразговараме малце. Кај нас не е отворена со години. За жал. За жал. Сите сакаме да се отвори. Не, али тоа е Пандорина кутија, окей, али ние мораме на проблемите да им погледнеме во очи. Мора, да, мора. Дали од еве вака на овој отворен повик која ќе настапите, ќе побарате едно од барањата ќе ви биде позитивната листа промена. Затоа што ми се чини дека ова раководство, ова структура сега почна обратно од објектите на место од пациентите, дали се согласувате? Сега јас како не само, но се трна кон изградба на објекти на место кон не чини, воопшто не чини ништо да се смени комисијата за позитивна листа и да се внесат нови потребни објекти, да потребни се, ново министерство за здравство има свеста администрација, секој може за нешто да работи таму, не мора се министерот да работи. Лековите секогаш треба да бидат приоритет, јер ние фактички гасиме пожари. Ние добивме сега та сигна, меѓутоа ние немаме никакви гаранции дека таа сигна ќе добиеме и до година, бидејќи не е влезена на позитивна листа, бидејќи ona е набавена како гаснење на пожар. Се ја одвоија средства, ние отидовме со предлог решење кај министерот, уште во оној краток временски период кога беше таравари. Преку агенција за лекови? Така е, преку тендер. Уште се тие така лекови? Значи, ние до ова година сме покриени. Меѓутоа, имаме намера да сега обеднаш есента сериозно поразговараме со министерот да не вклучат, да влеземе во некој, дали ќе влеземе во фондот, дали ќе се обезбедат средства преку фондот, или преку биро за лекови, или преку клиниката, или преку позитивна листа. Нас тоа не ни интересира. Значи, мора да има континуитет. Мора да има континуитет. Што ќе правиме сега, ако им кажеме после 1. јануари, нема више... Тоа е голема неизвестност. Колку чини тој лек? Месечна терапија да се купи. Околу 2000 евра месечна терапија по пациент. Кој може да си го дозволи? Никој. Може само да продаде све што има и пак ќе дојде во ситуација ем продал, ем више го нема, ем не може тоа така. Тоа е изузетно. Вие ќе барате да бидете вклучени во тендерот за инсулини? Да, тендерот за инсулини. Тоа е двегодишен или тригодишен? Двегодишен. Така, е многу важен. Затоа што создаде големи создаде многу проблеми во период од 4 години наназад. Значи, односно од воведувањето на оној фамозен или паралелен увоз на лекови, инсулините во речиси 80% кај нас доаѓа преку паралелен увоз, имаше голем сомнеш и се уште има сомнеш во нивниот квалитет и покрај нашите барања и инсистирање до агенција за лекови до Министерство за здравство да се испитаат инсулините, нели? Имаме одговор таму дека инсулините редовно се испитува, дури сега каде се испитува? Немаме таква информација. Ниту имаме увид каде били испитани и колку на вистина се тие квалитетни. Ниту даден извештај и покрај писмен, да, уште во септември месец, да, уште каде се прават тие анализи. Уште во септември месец ние писмено барање поднесовме до агенција за лекови конкретно, значи просто да направи еден увид од тоа каде, од каде точно значи се добавуваат инсулините, како се чуваат на местото од кај што се купуваат во Турција.
значи дата логер листи на чување на температурата да, до овде на хладниот ланец да, на соодветната температура. Складиштењето овде кај нас по магазините на која температура се чуваат никогаш не добивме извештај и одговор. Што се случува со сувениите. Може би сега ќе имате можност, ако бидете вака вклучени. Не, јас верувам дека ќе биде така. Ако сме ние сложни, можеме многу да направиме. Многу е битно да Министерство за здравство, Агенција за лекови, Фондот за здравство схватат дека ние сме партнери и дека сме од истата страна на барикада. Слушай, ние нема ништо да... Ние нема ништо... Ние не, она што они разложно ке кажат дека е тешко изводливо, ке го постпонираме за година, за две. Мислам, ние сме захвални соговорници сега да не се фалиме. Меѓутоа, имаме многу разбирање за нивните проблеми. И они да покажат малце разбирање за нашите... и да соработуваат со нас, ја мислам дека работите ќе одат напред. Пациенти сме потполно свесни за економската состојба во која се наоѓа нашата држава. Меѓутоа, јас не мислам дека не може да изводи државата средства за иновативни терапии, барем за почетокот за одреден дел на пациенти. Она што ние го... За некои болести не постојат други ликови, освен тие иновативните. Точно, и што да правим? Точно, мене ми е жал што не можам да се уклучам во дело за ретки болести. Ние воопшто не сме ретки, за жал. Значи, 12% од населението во Македонија боледува од диабетес, 180.000 сме, од кои што 40.000 на инсулин. Значи, ние сме цела армада. Јас сум дете на дете со диабетес. Мојот син има 6 години со диабетесот од својата прва година старост. Значи, 500 деца се вклучно во Македонија. Ке ми ги кажете и барањата. Сакам само да ве прашам, дали сметате дека ваквата политика до сега, сите овие години, па и сега, е дискриминирачка, затоа што за некои пациенти има, за некои нема. Абсолютно. Дека го кршиме уставно за гарантираното право како държава. Година зборувам дека пациенти, како пациенти сме дискриминирани и маргинализирани. Како, која мајка ќе си го остави толку детето? Мислам, едното дете ќе му даде, на другото нема да му даде. Мислам, мајка. Макијата не би му дала, не ли? Така, да. Мајка за едни, макија за други. Така испаѓа државата. И тоа не може да биде во ред. Значи, секој заслужува. Секој граѓанин на оваа држава заслужува соодветна здравствена услуга, соодветен третман и соодветен живот. Значи, без разлика дали се тоа здравствени, дали се тоа социјални услуги, дали се тоа административни услуги, значи сето тоа треба некако да си тече во најнормален ред, а не кога ќе станеш од саба или кога треба да идеш, нели, на болница да ти се крева косата затоа што не сакаш да одиш. Затоа што не знаеш што ќе примиш и затоа што не знаеш дали следната година или следниот месец ќе има. Одиме со реклами, а потоа се враќаме конкретно на лековите.
Се враќаме повторно во студиото, говориме за предлогот на министерот за здруженијата да влезат и да ги мониторираат јавните набавки. Петровски, колку пациенти или колку деца има кои што добиваат хормон за раз и има ли такви кои што чекаат, кои што не добиваат лек? Дефинитивно, колку што можете и ви да се сетите, благодарение на вас и нашите напори што далечните 2000 и точно не може да се сетам која година беше, се постави како критериум потребата тогашна беше да се лекуваат 100 пациенти, односно 100 дечиња, на хормонската терапија за раст на терет на државата. За жал, тој критериум до ден денеска се уште е како критериум за лекување. Иако правам напори, еве и сега со новата директорка на детската клиника чекаме да направиме некој пресек, затоа што нашиот буџет е строго наменски буџет на детската клиника за лекување на овие дечиња. Во континуитет намалување на цената по чинење по милиграм на хормонот за раст е исто доста намалена. Колку чини тој хормон за раст месечна терапија од прилика? Точно не можам да кажам, но просек зависно е од дозирањето на детето, дневната доза, односно месечната, затоа што се зима тромесечна динамика, веќе почни тоа да функционира, што е добро. По благодарение на нашите напори, можам од прилика да кажам само овај неофициален податок, некој си од 300 до 600, може би 700 евра месечно лекување на еден пациент, на едно дете. Колку деца затоа, велам, чекат? Има ли деца што чекат? Сигурно има. Неофицијален е податокот, затоа што овие пациенти кои што јас ги кажувам се само нели од муавет помеѓу значи, нас и лекарите. Десетина години се само 100 пациенти, дефинитивно, а бројот расте. Дури во континуитет беше бројката испод 100. Дури имаше и, веќе има и предистражна постапка, јас колку што знам еден портал излезе со таква изјава дека има предистражна постапка за злоупотреба на буџетот во изминатиот период за хормонот за раст. Сигурно има уште може би минимум 60 дечиња кои што секојдневно чекаат за да започнат со лекување, а притоа се чека на некој пациент да биде исклучен, да заврши во неговото лекување, па да се стави нов пациент. Тоа е нешто што е навистина за мене дискриминирачки недозволиво и затоа апелираме што поскоро да се направи тоа ревидирање на буџетот, затоа што проста е математиката, веднаш може со истиот буџет 51 милион отприлика е годишен за лекување на сите овие 100 пациенти. А сметам дека, верувам дека уште истиот не е скратен. Тоа нема пари за децата. Што значи дете да чека за хормон за раст? Што за неговото здравје ќе значи? Значи тоа е дефинитивно страшно, како да кажам, на долгорочно зависно од дијагнозата заради зашто ќе го прима хормонот за раст. Не е само кога зборуваме хормон за раст дека некој дете треба нели да го пораснеме, па утре во општеството да биде исто со сите дечиња и да не биде повлечено заради, но и тоа е еден исто голем проблем, но има дечиња кои што навистина од виталните органи имаат потреба за стимул на целиот систем на организмот. За жал, многу ретко, кои, односно многу често се случува да пациенти доаѓаат и велат со години чекаме, никако да стигнеме на ред. За жал, навистина, јас сум тука доста бескрупулозен. Ова за 60 деца да набави хормон за раст. Па, точната бројка не можам да потврдам колкава е, но мислам дека може би да е поголема. Затоа велам, тие се пациенти неофицијални, затоа што не се во официјалните листи на чекање. Дури мислам дека може би намерно не се ставаат во официјални листи на чекање, за да немаме официјални податоци утре ние да кажеме да еве има толку пациенти. Него се чека, се тактизира нешто. Навистина, мислам дека веќе во 21. век не би требало да разговараме, посебно веќе кога, како што кажав, во континуитет на малување на цената. Ова е убиство на некој начин. Не, регистрите се голем проблем, затоа едно од тие заеднички барања е токму да се има регистри за секоја болест, за секоја диагноза да се има регистри. Официјални први барања на новите министри беа тоа, че се направи регистар. Колку има со ретки болести во моментот, а колку се ставени на терапија? За жал, се уште стојат на бројката 450 регистрирани, иако бројката е сигурно многу поголема. Со оглед на тоа дека комисијата за ретки болести работи, па не работи, па работи, па има председател, па нема председател, па не работи, не се внесувани нови пациенти, па се најави електронски регистар кој го очекуваме да излезе. Не знам дали тој електронски регистар ќе помогне да се внесат сите нови пациенти. Ама реално мислам дека државата треба да го искористи најдобро што може овој мој термин што го имаме, затоа што таму се запишуваат сите дијагнози, сите прегледи, сите поминуваме исто мој термин и оттаму можат
да влечат податоци и бројки. Можат да ги извлечат и кои се децата со хормон за раст, одат нели на прегледи и што ги имаат проблемите. Значи не е проблем, сака, не е проблем да се сите податоци можат да се извадат. И на онкологија треба да се извадат податоците, и на хематологија, секаде. Нормалниот свет исто така хормонот за раст се дава и во адултниот дел и во возрасна доба. Значи по дефолт тоа си продолжува. Ние направивме како здружение еден напоред на експертска дебатна маса, каде што за жал не ни спочитува на највисоко ниво институциите, освен од одделот на ендокринологија за возрастни и од одделот на детската ендокринологија, каде што навистина заземавме став и дојдовме до заклучок дека ние немаме, односно немаат буџет за лекување на пациентите адултни и возрастни, кои што не се во голема бројка. За а хормонот за раст се дава и за други болести, освен така, за ова. Останува збор за хронично заболување, за хронични заболувања, каде што се лекуваат овие пациенти долгорочно, може би 10-15, може би некои одредени диагнози до животно, каде што веќе во возрастна доба се во многу минимална доза заради секојдневната функција или на организмот и оној потребен хормон за раст кој што го лачи организмот здрав, а ваму каде што не го лачи, да. Навистина станува збор за некоја сума која што не е, верувам, толку ли се проблем тие пари, од акцизата за цигарите, алкохолот за ретки болести ода 3%, но јас тука имам податок дека и тие, Не пари не ода, значи, таму. Буџетот не е мрднат, 3,5 милиони евра, не е мрднат. Јас не знам како може со тој буџет да се набават сите лекови. Бројот на пациенти расте, бројот на лекови раста, не може да е тој буџет. 266 милиони денари, 2015 биле, а префрлени се само 88 милиони денари. Тоа се 33%, каде отишле другите пари наменети за ретките болести? Не знам кај отишле, ама не отишле кај пациентите сигурно. Сигурно отишле во некои административни работи кои не ни се познати. Она што ме мачи е, како што спомнав и предходно, за болеста ФАП, нели го чекаат новиот лек пациентите, некој нема да го дочека. Пулмонална фиброза исто, еден пациент умра, другите се останаа и тие чекаат, за нив нема ни на тендер лек си уште. Значи има уште многу болести кои не се ни регистрирани, кои не се ни зафатени да се решат. Тоа сето треба системски да се решава. Значи не може ти да речеш дека некој пациент ќе чека година, две, три за да дојде лек кој му е потребен да живее. А чекаат, а некои воопшто не. Некои чекаат, некои не дочекуваат. Значи и тоа не е во реда. Нека заслужува да се спомене, значи потребата на економските директори. Економската оправданост нивна навистина сметам дека е излична. Значи заштедата на тие буџетски средства може да се пренаменат во ретките болести. А да не зборувам од пракса нас што се ни се случуваше од таков аспект. Значи едниот потпишал, другиот не потпишал, другиот дошол, третиот не дошол. Имавме невидени бркотници праќања автомобили до дома за да дојде да го донесат, да потпишат и така натака. Мислам тоа е. Сака да потпише за лека. Влеча, тегнеа. Ако сака да најдат пари, може да најдат. Тоа го правилам ставот на министерот дека навистина треба да бидеме инволвирани. Затоа што верувате дека и стравот го чува лозјето. Значи, нашето присуство само таму, сметам дека многу ќе им значи. Така. Да не ги заборавиме децата, кои што имаат потреба од пумпи, 21 век сме, да им го олеснеме животот, да живеат квалитетно, до каде е таа работа? Како вие се снаоѓате, како мајка на дете со диабетес? Купувате, имате... Значи, Михел... Со тие, да. Дневно колку боцкања... Добро да се контролира диабетесот, на годишно ниво се 5000 боцкања, независно дали тоа е за мерење гликемија или за аплицирање на инсулин. Значи, ние живееме еден живот на постојано боцкање. Значи, минимална доза на инсулин, која што моето дете прима, односно минимални боцкања се 5, тука се плюс и корективните дози, затоа што тоа е дете, нели, не знае само да каже кога му е висок шекерот, сака све да прова, да касне и корективните дози, вклучувајќи се, дури доаѓа на бројка од 6 и 7 милијади боцкања на годишно ниво. Значи има 500 деца со диабетес во државава. Освен што е физички болно, е и травматично. Секако дека е травматично, меѓутоа побаравте пункта. Побаравме систем за континуирано следење на гликемија безболно кај децата за мониторирање постојано. Значи станува збор за еден систем, флеш мониторинг систем. Тоа е сензор кој се аплицира на раката, се менува на секој 14 дена и на тој начин имаме ние постојан увид во гликемиите на детето. Значи не ги боцкаме прстите, туку едноставно со читач кој што изгледа како мобилен телефон се поминува ни сензорот и можеш да видиш колку е гликемијата. Значи тоа се модерни технологии кои што во светот... Напред, ние говориме уште дали имаме или немаме лекови. Ние говориме уште и какви инсулини примаме.
Значи, еве која зборевме веќе за тендерски, да, и какви лекови. Пред некој ден повторност нема. Да, немаше да, одреден вид на инсулин, Лантус конкретно, ние реагиравме и до дистрибутерот, и до Министерство за здравство. Значи, добивме два различни одговори, во секој случај ни соопштија дека од понеделник повторно ќе го има. Затоа велам дека мора да се уклучиме во подготовка на таа тендерска спецификација, затоа што не смееме да дозволиме, како на нас, зашто беше 4 години, секој месец да има инсулинска криза. Таа инсулинска криза ја произведува токму тоа нерационално набавување на тие инсулини. Значи, може во секој момент Министерството за здравство да направи пресек и да види во моментот колку луѓе примаат и каков инсулин. И точно според таа бројка за наредните, нели две години, за наредниот двегодишен тендер, да нема никакви проблеми. Да нема никакви проблеми. Значи, согласно превалентата моментална на инсулин, може да набави, како што е пракса во светот, 10% повеќе ние да немаме инсулинска. Сигурно се игли, биоленти, ленти, жалат на апаратчињата за мерење. Како што знае веќе цела јавност, ни се катастрофа, без никаков критериум, значи, односно, стандард за квалитет. Пак ќе кажам, значи во овој дел мора да се уклучи, значи не само ние како пациенти, туку и докторската фела, еве Националната комисија за диабетес да даде, значи некои правци, односно да побара по кои стандарди, со колкави одстапувања ќе бидат глукомерите, за да можеме ние кога мериме гликемија да дојдеме до некоја реална вредност, затоа што стапките кои што ги прават овие глукомери понекогаш знаат да бидат фатални. Пред известно време пациент заврши во кома, во хипогликемична кома, измерил гликемија 20, аплицирал корективна доза на инсулин, за отпосле да му текне, да премери со друг апарат гликемија, за да види него дека гликемијата му е 5. Но веќе било касно и тој западнал во кома. Страшно. За привршуваме, само да ве прашам, кои би биле економските губитоци на државата или економските пак добивки доколку пациентите имаат барем најнеопходните лекови кои што се потребни. Колку губи државата со ова? Од една страна се чини дека добива, заштедува на лекови и на пациенти, но очигледно дека губи. Да. Многу кратко. Прво, ја морам да кажам сега дека генерално сум задоволен со асортиманот на лековите од доменот на миелоична хронична леукемија и можам да кажам дека сум задоволен и од соработката со клиниката. Значи, ние сега се вртиме... Конкретно мораме да завршуваме. Да, значи. Еве, јас викам, еве, ние, кај нас е мал број на лекови. Ние имаме Golden Rush лекови, тоа се 5 лекови познати во светот, еве може камерата, ако може да ги фати, еве, не знам, вака, или таму. Значи, тоа се Golden Rush, тоа се 5 лека. Ние на овој или на оној начин ги добиваме тие лекови. 2 лека се набавуваат, 2 имаме донација, само еден и недостасува. Сега покушаваме и тој што е во научна студија. Значи, меѓутоа, системски треба да се решат работите. У тоа е проблемот. Та сигната, ние немаме никаква гаранција дека до година ќе имаме, иако ја имаме оваа година. Така. Значи, тука е бидејќи последиците од болеста се фатални. Нешто се, освен што се фатални за пациентите, но се... Меѓутоа, ние имавме економски, ова... Семејствата и економски губиток на државата, меѓу, лекување, не лекуваните да. Пациенти кај нас, на долгорочно ја чини државата. Меѓутоа, само други. Да го кажам, мислам дека е многу битно и многу важно. Ова се патентирани лекови. За оној лек, каде што е поминат патентот, тука се проблемите и тука треба исто да настојуваме, да најдеме соодветни начини во асортиманот, во непречестото менјање на лекови, на терапија, избор на лека и пациент, секој пациент различно реагира, има едно море сайд ефекти и така натака. Една. Тоа се проблеми кои треба се решава. Сето ова ќе му го кажете, ќе имате прилика да му го кажете на министерот. Абсолютно. Ви благодарам на сите што бевте гости во 24 анализа. Вам почитувани, ви благодарам на вниманието. Останете и понатаму да ги следите програмите на 24 телевизија. Пријатно!